Здраво, добар ден. Јас сум Исидора Гировска и ја напишав оваа книга. Во таа книга се зборува за едно девојче што се пробудило и било зима. Се сретнала со есенската кралица и во тој момент есенската кралица и рекла зошто есента не дошла. Девојчето Добро, кажи. Есенската кралица рекла дека и се налутила зимската кралица, пролетната кралица и летната кралица. И девојчето и рекло: „Нема да ги слушаш другите, ти си есенска кралица.“ Последната слика, камо да ја видиме? Ете го, девојчето и кралицата, така? Да. Јас се викам Нина, ја направив оваа книга во повод на месец. Таа книга. Видиме. Еве какви убави работи, за што се работи во книгата? За есенски разговори. О, и кој разговарал? Мајка и дете. А, ете го детето го видовме. И што се прави на есен се. Браво, многу е убава книгичката. И сликата. Здраво, јас се викам Теа. Учам во училиштето Песталоци. Јас ја направив оваа книга за денот на книгата, месецот на книгата. И јас пишав. Ме? Како се вика книгата? Девојчето Мими што пробува да слика на платно. Ти сакаш да сликаш на платно? Да. А што убаво си направила. Сликите. И нацртало нешто девојчето? Да. Ова е сликата? Да. И ја врамиле на крај. Толку.